delstvo, pa dve te televizije se drobe, a jedan sa drugog i tako na to. Dolgo vreme velija kažuvaše deka sоработува со владата, дека помага во наводно во она усогласувањето ставовите со тутунарите и така натаму. Значи имал директни контакти со владата, со премиерот и така натаму. Од вчера до денес има ли јавување од Велија Рамковски во кабинетот на премиерот на Република? Немам комуникација со него сега, инаку порано сум имал. Од време на време сме имале средби, сме разговарале за разни прашања, буџетот, земјоделие, администрација и така натаму. Тој има желба да дава идеи. Некои од тие идеи биле добри, некои сме ги оцениле како не толку добри. Така да во тој однос сум имал една нормална комуникација, како и со многу луѓе што побарале прием кај мене. Дали премиерот на Република Македонија го смета Велија Рамковски еден време и шпиц за своји непријатели? Не. Добро, тоа е барем чисто, ти имаше негова спротивна изјава. Јас имам неколку кратки прашања вака како да се загрееме, имаме подолго време да разговараме. Морав овие прашања ги прашам затоа што сега веќе сите нешто се прават, кажуваат имало демократија, немало, има слобода говор, немало е вчера, не знам сега колку имало време да се следи се што се случуваше, ја следев се, имаше да кажеме на два пати и во тоа во драматични моменти на еден скратување на слобода на говор. Првиот пат Билјана Секуловска и скрати можноста на Бети Камчевска да се доизрази до краја, скрати емисијата кога го губеше дуелот. За веднаш потоа, едно саат и пол потоа 2 сата, да Борјан Јовановски истото тоа му го направи во една супериорна ситуација, супериорна тој е во студио, а Иво Котевски е по телефон некаде, значи инфериорен, апсолутно може кога сака да му источи телефонот и него му го замена, доста исклучите го. Значи, тие кои бараат слобода на говор. Мислам дека тоа не беше демократски баш, што го направи со Иво Котевски. Нели личи многу така, мојата вистина да важи, ничија. Да, од една страна се Бети Камчевска беше вчера брилјантна, кажува тие се податоци, не ви се точи. Немам време во емисијата. Мислам, тоа е стварно одврат. И крајно како се чувствува премиер на држава кој го третира дека ги задушува слободите на говорот и слободите на медиумите, а во поголемиот дел од медиуми електронски и пишени може да си прочита секој ден дека е сталинист, фашист, не знам, Чавес, не знам, Хитлер, Ким Ил Сун, сите. Путин е добро, Путин мене ми се свиѓа. Не ми свиѓа тој, а Путин е фрајер, нема тука. Но тоа е дел од вокабуларот. Да, не викам кој е добар, кој е лош. И Чавес, што е лош од целата нафта има. Друга работа е за кој е добар, кој е лош, кажувам, кои се мене, ја мој лично, да кои се зборовите што Така. И се како е тоа? Јас тоа го гледам како дел една голема пропаганда од страна на Социјалдемократскиот сојуз и на уште неколку опозициони партии. И цело време го гледав како пропаганда, на крајот го прочитав кога излезе она аферата Надеж, дека тоа они го купиле како идеја од известни словенци, кои што за прилично висока сума од не знам 300 и колку илјади евра им пишувале идеи како да ме нарекуваат, како да ме напаѓаат, каква пропаганда да водат против мене, против ВМРО-ДПМН и против владата, како да го убедуваат народот дека ние не чиниме, дека сме недемократи, дека сме фашисти, дека сме не знам што. И сватив дека во суштина дури не била оригинална идејата кај Бранко Црвенковски и кај неговите луѓе, дека таа била платена идеја со средства платени од граѓаните на Република Македонија. Значи тоа се буџетски пари што се платени. Еве се уште не застануваат. Имаше минатата делегацијата беше у Лондон и имаше Андреј Петров заврши говор и на крајот говорот вика смрт фашизму, слобода народу. Добро, ја не знам што е фашизам во држава во која што Андреј Петров е... Како што кажате и вие, медиумите имаат целосна слобода и како што кажате сме една од најнапаѓаните влади од страна на медиумите, што не е страшно. Особено не е страшно кога станува збор за нешто вистина сега, кога станува за невистина. Јас секогаш си правам, се браниме, објаснуваме и си правам анализа или споредба, компарација. Значи Андреј Петров е генерален секретар на СДСМ и вели смрт на фашизмот, слобода на народот. Ако генералниот секретар на ВМРО-ДПМН, кој е генералниот секретар? Мартин, или сега толку популарно. Ако он излезе на ова и каже слобода или смрт и баци кама и пиштол, тогаш што ќе се случи? Ќе го качат на криво магаре човекот. Не ќе го направат дека скренал малку, да.
A ovdje kada je sve u red, prođe. Pa ne znam, може би е тоа влијание од коалициониот партнер, оној со Титови леви сили. To je mnogo jak, da. Не знам. Меѓутоа, во секој случај официјално се виде дека идејата била платена со средства плаќани како даноци од страна на граѓаните на Република Македонија. На словенците им е платено од буџетот на претседателот на Република Македонија, а буџетот се состои од пари што сите граѓани ги плаќаат како даноци, кој преку својата плата, кој преку купување производи ДДВ, Го бранеше кој преку Слаđana добивка. Стасева, тоа е велики дека е тоа истражување и не знам што, дека кога иде тогаш не мора да е тендер, не знам што. Добро истражување, меѓутоа значаен дел во истражувањето е значи тоа е еден начин му објаснуваат како да ги дискредитира невладините организации, како да ги создаде, па да ги управува, да ги употреби во своја полза, а против владата, претседателот на владата, Легитимно избрана Да. на редовни избори. како да го И како вали. да го набедува премиерот, со какви изрази да го нарекува и што да му влева во главата на народот за актуелниот премиер и председател на ВМРО-ДПМН, и тие му даваат совети. Му даваат совети исто така за создавање на таа европска, како се викаше тоа, ГЕМ, Да, граѓани за граѓани за Македонија. Европска Македонија, и човекот тоа си го спровел. Значи он се што си платил, горе-доле си преземал и си спровел. Значи, Односно се што сме платиле сите граѓани на ние што Република сме Македонија. платиле, он си справил. Да. Он тоа си го исчитал веројатно неколку пати, внимателно си ги подсретал работите, едно по едно И си си ги тргнал. подредил и Точно дел по по точно. дел си ги спровел сите. Педантно. Педантно, да, прилично Ало. педантно. Значи, од негова гледна точка, тоа се добро искористени пари. Значи, не платил за празно. А зошто Се што не? добил за совет си го земал А и си го спровел. Зошто не проаѓа? Словенците лошо советувале или Па, не пали, се што прави? не знам што е работата. Наверојатно, Не, никако видите, во еден дел тоа си има влијание. Многу луѓе се збуниле што се случува, некои се во недоумница. Значи не може да се каже дека тоа е целосно безуспешно. Не може на толку долга пропаганда да нема никакво влијание. Може би нема такво влијание како што тој очекувал. И како што тие што му советувале, очекувале дека, не знам, со Или таква предвидено, да. програма дека за една година ќе направат пресват и дека, не знам, ВМРО-ДПМН целосно ќе изгуби поддршката од народот, а СДСМ ќе ја добие. Меѓутоа еден мал ефект мора да има. Невозможно е, знаете, 100 пати повторена лага, како викаат, станува вистина. Ако секоја вечер одредени медиуми, новинари, невладени организации, разни интелектуалци, нели, во наводници кои што се очигледно купени со пари. Ако секоја вечер повторуваат една иста реченица, па секој човек ќе се праша, ќе рече, па да не сум ја грешка, да не е овака. Така што тоа е една жалосна слика во Република Македонија. Значи со народни пари да се гради стратегија како партискиот противник да го унакажеш, да го победиш, да го наречеш со разни изрази и така натаму, тоа е една реткост. Ја не сум сретно вака во овие земјите во Европа, вака по напредните земји, таква ситуација не сум видел. Јас имам еден друг впечаток и на повеќе луѓе реков ја штом ќе ми дојде премиерот ќе опрашам и не може да бегам од тоа сега криво право. Значи јас имам впечаток дека ти ги како да никого не навредам. Дека ти плаќаш Бранко и Љубе да работат за тебе. Значи, човек да каже Велија ќе ми е премиер, а оној другиот на бунтот да каже ние ова мора све да промениме така сега, значи тоа ти се тебе такви пропагандисти, мислам ти тоа не или по многу те сака, или е тоа многу пари праша, или многу те сака. Не е можно тоа. Ти да сакаш да се самоубиеш во корист на друг, така, тоа само во Јапонија е познато. Тоа се нивни традиции, наши не се. Добро, евидентно е дека има и грешки во грешка, тоа е катастрофа. Во нивното делување. А грешките произлегуваат и од таму што владата перманентно прави добри проекти. Дури во најтешки Да времења. утврдиме прво не ги плаќаш. Не, добро, тоа да го утврдиме, мислам да нема грешно. мислев дека е само шала. Да, ама некој ќе си свати сериозно. Значи, зошто не лепи до толку? Затоа што перманентно во овие 4 години
вклучувајќи и во нетешката економска криза, владата прави проекти кои што ги има ветено на граѓаните пред изборите, кога ја барала довербата, и перманентно ја извршува програмата која што ја ветила. Значи, исполнува програмата која што ја ветила. Некаде може би има доцења, некаде може би не се стигнати работите до тоа ниво до кој што сме ветиле, но во најголем дел сме успеале, барем тоа што било досега планирано, да го исполниме. Досењата во најголем дел пак се заради тоа што имаме 2 години светска економска криза, а програмата беше направена пред светската економска криза и беше структурирана согласно параметрите кои што тогаш ги имавме економски. Вие знаете дека во светот ниедна држава не ја пресмета во своите програми светската економска криза. Може би ќе кажете по некој економист имал што кажал, по некоја емисија како мојата и така, но генерално, структурално гледано како држави никој не очекуваше таков вид на светска економска криза и никој нити во буџетите, нити во програмите не планираше такво нешто и тука може да се најде по некое задоснување, недоволно извршување, но во најголем процент, не ќе сега да лицирам со проценти дали е тоа 70, 80, 90%, во најголем процент ние се држиме до она што сме го ветиле, не бегаме од програмата. Вие знаете во минатото, кога ќе се случија избори, прво немаше програми, обично по нешто се покажуваше вака, ама содржински ништо и тоа изберете, не па ќе видите. И тоа 4 години не се спомнуваше дека постоело. Овој пат не е така. Ние излегуваме со нешто, детално го образложуваме колку што можеме да го образложиме, значи по медиуми, по трибини и така натаму, да знаат луѓето кого бираат и што тој планира да направи. И потоа нешто не бегаме од таа книга, туку ние промовираме цело време да потсетиме што сме ветиле, да не се случи да луѓето заборават дека тоа сме го ветиле, па сега сме го заборавиле. Така што од тој аспект, кога имате една таква влада, многу е тешко било каква пропаганда да измислите, многу е тешко да залепи во целост. Значи, нас не вади исполнителноста, работењето и одговорниот однос кон она што сме го ветиле. Тоа е одговорот на вакви спинови, пропаганди, платени стратегии и како не знам да ги наречам сите овие работи што се случуваат. И главното го заборав да го кажеш. Јас цело време им викам на моите соработници, ние треба да на се ова да одговориме со дуплирање на нашата работа на проектите кои што сме ги ветиле, независно што е криза, независно што знам дека сме планирале волку пари, сега нема ни пола тоа за некој проект. Сепак, не треба да дигнеме рацио тоа, треба да останеме фокусирани, да бараме милион начини да го завршиме тоа што сме го ветили, ако можеме и повеќе од тоа, затоа што во меѓувреме животот носи и нови проблеми што тогаш ги немало, па сега можеш да ги решаваш и тие. Нели така, не можеш само да кажеш пред 4 години или пред 2 години тоа се кажал и ништо друго не ме интересира. Се разбира, се соочуваш и со новонастанатите проблеми што доаѓаат и бараш начин да ги решиш и нив. Тоа да го правиме и нормално да демантираме се што не е вистина. Значи, природно е да најдеш начин да демантираш ако нешто те обвинуваат, но да не си го потрошиме цело време во деманти, цело време трошење на енергијата со опозицијата. Има луѓе што се вработени во канцелариите за односи со јавност на владата, на партијата и така натаму. Тие се занимаваат со тоа, си одговараат, си пуштаат соопштенија, пресконференции, но министрите е најважно да останат фокусирани на проектите. Да, нешто го работи. Тоа е на крајот што ќе се мери. Тоа е она што го викаме делото останува. Се ова ќе помине, на крајот ќе останат делата. Сите гужви, сите плукања, сите етикети, сите обвинувања по година, 2-3 ќе се заборават, затоа што се невистините. Ќе остане само ако има нешто вистинето, грешка некога сме направиле, тоа ќе се запамти. Се друго ќе исчезне. На виделина ќе останат само делата. И затоа јас цело време ги советувам сите мои соработници, фокусирајте се на делата. Кажете го ова кратко, пола сат, 20 минути сат, колку треба во емисија отидете, дајте изјава и заборавете го во тој момент. Вратете се у канцеларија, свикајте ги службите, докаде се со овој проект, со тој проект, побрзо, ако може, недела порано, да не е недела покасно, на тоа да останеме фокусирани. Мислам дека тоа е главната формула. Иако слушам разни опции, дека, не знам, еве и вие го спомнавте, името не било, ова не било, народот колку и да гледа, еве во овие 2 години економски е многу потешко од првите 2. Тоа се согласувам. Меѓутоа, значи, народот колку и да гледа дека е потешко, народот те чувствува тебе како чувар на името. Ти кажи што сакаш. Не, тоа е друго прашање, ќе разговараме после тоа. Тоа е, значи, јас лично тоа е бетон. Моје мислење е дека колку и да е потешко. Прво народот сваќа дека живееме во време на најголемата светска економска криза која што не ја предизвика владата или Република Македонија
предизвикано од сосема настаната е во други центри како домино ефект.